Дали сметате дека оние зголемувања на минималната плата доволно ја следат во чекор стапката на пораст на трошоците за живот? Кои се видувањата на синдикатите? Што мислите дека треба да бидат следните чекори од страна на работодавачите и, се разбира, од владата, која што во голема мера ја контролира и има импут врз висината на инфлацијата во државата? Па, ако имаме во предвид дека граѓаните последните 6 месеци од минатата година беа оставени сами на себе да се спасуваат, кој како знае и умее, кој како знае и умее да преживее со скапите цени, особено на основните прехранбени производи, а од друга страна многу се зборуваше, а малку се делуваше на тоа поле. За жал, годината завршува со висока инфлација, многу повеќе од очекувањата на креаторите на политиките, ако кажеме, но на штета на работниците. Тоа ги дополнително осиромашува нив и дополнително им ги крати ниските плати. Ако земете во предвид дека минималната плата е некаде околу 24.000 денари, тоа можете да знаете каков удар е кон работниците, но за жал и синдикалната минимална кошница која ја пресметуваме ние, а се обидуваат да оспоруваат тие само за тоа што таа покажува дека тешко се живее во Македонија и они сметаат дека доколку не ја пресметуваме ќе се живее супер и покрај ваквата висока инфлација, покажува дека на едно четиричлено семејно домаќинство му недостасуваат некаде околу 5.000 денари на месечно ниво во семејниот буџет за овозможување на основните трошоци за живот. Немањето на слух од спротивната страна за зголемувањето на платите минатата година предизвика низа на протести, а веројатно оваа година на самиот почеток ќе предизвика и прв генерален штрајк во сите сектори во Македонија, а најголеми виновници ќе бидат за тоа и работодавачите, односно газдите во приватниот сектор, кои како да ја послушаа владата кога не нападна како синдикат само за тоа што бараме достоинствени плати за работниците и истапија од преговорите на Економско-социјалниот совет и рекоа дека платите во Македонија се наистина добри, но кукаат дека немаат продуктивни работници и дека квалификуваните работници заминуваат од Македонија од друга страна.